Бидејќи имаше криза, сите потврдивме, дебатиравме, не една, повеќе години дебатиравме, кризата имаше подолгорочни последици. И за Македонија и тоа го потврдивме. Сите тоа го говорев. За тоа ли треба да плачеме? За тоа што ни се иселуваат младите, сега ќе се повикуваме на кризата? Не, господи Авировиќ. Не сакаат младите да живеат во ваква држава, каде што владата на Република Македонија, предводена од ВМРО ДПМН и вие како коалиционен партнер, чувствува дека парите нивни одат во неповрат. И јас со бројки ќе баратам. Исто како вас. Исто како вас, со бројки. Например, спомениците, вие ги споменавте, ја не ги споменав. Цар Самојл. 1.368.780 евра. Галерија Пиедро. Италија. Како добар економист, вие бидејќи сте добар економист, ве прашувам дали е тоа нормално? Дали е економски исплатливо? Кост-бенефит на целата оваа процедура, дали е добра? Дали некој нормален од овие младиве што ни бегаат од Република Македонија ќе прифати од парите на нивните родители, кои што тешко и крваво ги заработуваат, а одат преку даночната политика во буџетот, да платите во галеријата Пиедро само за еден споменик 1.368.780. Исто покажувам податоци официјални, кои што се достапни и вие може да ги имате. Ке ви ги дадам ако сакате. Вие како добар економист, господи Авировиќ, ве прашувам понатаму. Методи Антонов Ченто. Исто, галерија Пиедро. 778.618 евра. Дали нормален човек во Македонија, особено овие младиве кои што бегаат, земаат бугарски пасоши, бегаат трбухом за крухом, што викаат србите, за подобро утре, може да прифати ваков тип на политика. За вас е прифатлив. Океј. Одам понатаму, исто со податоци, исто како вас. Гемиджи. Фондерија Аристика Маринели. 962.114 евра. Во евра говорам. Дали некој нормален во Република Македонија, не е битно дали е економист, добар економист, друг факултет, дали има завршено, нормален, просечен човек, граѓанин, кој што гледа вести, телевизија, го преживува денот од денес за утре, може да прифати ваква погумна политика? Не. За колешката Авировиќ, тоа е прифатливо. Одам понатаму. Споменикот цар Јустинијан I. Галерија Пиедро. 1.229.919 евра. Че говорам евра. Дали нормален некој македонец може да прифати вакво расипничко трошење на парите? Ја мислам дека не. Вие мислите дека да, и затоа сме тука ги спротиставуваме нашите ставови. Одам понатаму. Воин со фонтана. Филип II пред Свети Димитрија црквата. 4.588.544 евра. Фондерија Артистика Гуастини. Дали некој нормален во Република Македонија може да прифати вакво расипничко троши? Да одам понатаму или да одиме со другите? Ај вака, ќе завршам, на крај. Вкупно, како не има македонските бранители, во Леарница Ујевиќ, 233.229. Вкупно, еве го, Фондерија Аристика Маринели и така натака, 4.800.000, на крај салдото. Салдото. Сите споменици, до овој податок, додека е објавен. Значи, до овој податок, додека е објавен. Посем тоа има и други, само надвор што се прави. Еве го податокот. Гледате, 22.784.185. Со се тие дома што се прави. Само странските, 17.500.000 евра. Има ли некој нормален, млад човек во Република Македонија, лице НН, кој што размислува да побара азил во Германија, затоа што не може да преживее во Република Македонија? Нормален македонец дали има во Република Македонија млад човек кој што не само азил, ќе се посрамоти пред себе си и пред фамилијата и ќе отиде во бугарската амбасада и ќе побара бугарски пасош. И сега секој нормален човек ќе се запраша. Ќе учи,
ќе заврши факултет. Еве него сака ВМРО да помне. Не ќе да биде активист на ВМРО. Не ќе ниво не ќе нигде. Не ќе ниво социјалистичката партија. Бара трудот да му биде вреднуван во Република Македонија. Учел, се образувал и така натаму. Ке ги овие податоци види, значи достапни секој денес нормален млад македонец може да има пристап до интернет, овие податоци се јавно објавени. Ке седнех и си размисли. Па види богати, ако може владата 17 милиони евра кеш пари, така вака со еден подпис да отидат надвор од Македонија, кое стопанство ние го помагаме? Нашето или италијанското? Или, како што видовме во бомбите, некој дебело се офајдил. Иначе немаше да имаме тоа што сега ни се случува. Специјален јавен обвинител, избори, нов датум, не знам, нов изборна ДИК, нов изборен закон, и што ти не све таму договарат во клуб на претеници. Господ знае, ние немаме појма, бидејќи овде сме исклучени од таа постапка и процедура. Не можам да ве разберам една работа. Цело време, со години, имаме буџет, некакви споредби, одма се споредо 2004, 2000. Па добро, ај, зошто господја Вироч, ајде за 98 малку 2001 да говориме. Сакате за тоа да говориме? Да? Сакате да го читам ревизорскиот извештај за работата на министерот за финансии? Еве, министерот сегашен за финансии беше помошник министер, подсекретар, не знам како, не знам што функција имаше, подсекретар во Министерството за финансии. Знаете какви наводи има? Ајде малку да се... Па не постои Република Македонија, не постои во моментот кога се споја социјалистичка ВМРО, НСДП, СДСМ, постои малку подолго време. Нели сега, колку години славевме самостојност? Значи, имало во овој период и добри, и лоши моменти, некои грешеле, некои подобро работеле, некои полошо работеле, ама ВМРО ДПМН оставил траги во оваа држава, имал влада од 1998 до 2002 година. Сакате да ви го читам ревизорскиот извештај? Што сакате да ви прочитам? Сакате само за Стопанска банка да ви прочитам што правил Груевски? Ај ќе ви прочитам. Вршена исплата на средства за главница и камата на обврзницата за санација на Стопанска банка без веродостојна, вистинита и уредна сметководствена документација, спротивна на член 12 од Законот за сметководство на буџетите и буџетските корисници. Односно, документите не се оригинал. Или сега пак ќе збориме за 2004-2005. Да продолжам? За 2002. Додека ВМРО беше... Добро, продолжувам. Истите се примени преку факс, значи Груевски, документите како министер ги примал преку факс. Нема подпис и печат за приемен документ. Да читам понатаму? Не читам. Да говорам, сакате да ви го читам делот за гаранциите за Македонска банка? Да ви го читам делот за гаранциите за Македонска? Не, бидејќи сте вие добар економист. Ја ве почитувам. Знаете што значи кога владата дава гаранција во една банка? Средствата се понатаму проследени до одредени субјекти и тие субјекти, половина од нив, точно пишува колкав е износот, не ги вратиле парите во буџет.